Три лица се осомничени дека се одговорни за хеликоптерската несреќа во Струмица во која загинаа 4 пилоти на Министерството за внатрешни. За нив јавното обвинителство отвори истрага, бидејќи се сомнева дека имаат одговорност за оривањето на хеликоптерот Ми-17 во непосредна близина на Кванташки во Струмица, во кој загинаа пилотите Драги Мицев, Илјо Лопатички, Маријан Трајковик и Тоде Орешков. Бројните прибрани докази и извршените анализи до овој момент укажуваат на основано сомнение дека трите лица извршиле кривично дело, тешки дела против општата сигурност. Надлежниот јавен обвинител и во текот на истрагата ќе продолжи да прибира податоци и докази, како и да сослушува сведоци кои ќе помогнат за целосно расветлување на случајот. Ќе бидат сослушени и осомничените лица. Се вели во сообштението на јавното обвинителство. Обвинителството тврди дека има обезбедено бројни докази од лице место на несреќата. Извештај на антенскиот столб на македонската радиодифузија во кој удри хеликоптерот на МВР. Остатоци од леталото. Изјави од очевидци со аудио и видео снимки, но и од контролорите на летањето, вработени во МВР. Постапката за обезбедување докази ќе продолжи. Од основното јавно обвинителство во Струмица, каде што се води случајот за хеликоптерската несреќа од 10. јули 2014-та, во која загинаа 4 пилоти на Министерството за внатрешни работи, не сакаа да конкретизираат кои се осумничените лица за кои се води истрага. Не сакаа ниту да одговорат дали истите лица се вработени во одредена институција. Информира дека и понатаму ќе работат на собирање на докази за расветлување на случајот. Несреќата се случи вечерта на 10. јули 2014-та, кога пилотите на МВР, Мицев, Лопатички, Трајковик и Орешков, со хеликоптер Ми-17 беа на тренажен ноќен лет. Леталото со перките удрил во 120 метарскиот антенски столб на македонската радиодифузија, каде паднал и експлодирал. Очевидци тогаш тврдија дека хеликоптерот летал неконтролирано, ниско, со невообичаен звук, а не бил и осветлен.